Почитувани скопски средношколци, драги ученици, почитувани министри, почитувана директорка, колега Темелковски, почитувани претставници на медиумите и наставен кадар во Градското средно училиште „Браќа Миладиновци“. Чест ми е што сме денеска овде во едно од најинвентивните и најкреативните училишта и од аспект на луѓето кои што овде работат како наставници, како управа, како директор, меѓутоа и од аспект на учениците, што мене особено ме радува, бидејќи ова е едно од училиштата во кое што и јас како градоначалник пред некаде околу 3 години ја препознав таа креативност и, како што самите можете денеска да видите, целосно е оправдана и целосно се оправдани и вложувањата и поддршката која што имавме ние дадено како град, која што ја даде Министерството, која што даде Министерство за образование, Министерството за земјоделие, меѓутоа и општина Кисела Вода. Денеска можеме да присуствуваме на официјално отварање на реновираната зоолошка градина, која што овдека има повеќе од 30 различни видови, која што постоеше во рамките на училиштето, меѓутоа ние ја изреновиравме и сега ја правиме достапна за граѓаните, кои што нема да бидат во обврска да платат влезен билет, меѓутоа ќе посакаме, а доколку некој доброволно сака да даде средства за влез, да едноставно го поддржи овој процес кој што вредните и бистри умови на средношколците пред се, вредните нивни раце, меѓутоа и разбирањето кое што го има од наставниот кадар и од градот, ете, гледате, го претворија во едно прекрасно, прекрасно кратче. Училиштето „Браќа Миладиновци“ е едно од училиштата во град Скопје во кој што се одвива дуалната настава, со што гарантираме на она што е реално дефицитарно како кадар, како стручен кадар, и во рамките на земјоделието, меѓутоа и во рамките на ветеринарните техничари кои што овде се произведуваат, да дадеме можност на децата кои што овдека се запишуваат, веднаш по завршувањето на средното училиште квалитетно бидат внесени во пазарот на трудот и да им обезбедуваме и веднаш и работни места. Град Скопје во изминативе 3,5 години сериозно вложува во инфраструктурата на училиштата, овдека во училиште во кое што се наоѓаме конкретно, два трака од училиштето се целосно реконструирани, со заменети азбесни материи кои што ги имавме, целосно се опремени училниците кои што и реконструирани таму, сосем нов намештај, две нови лаборатории имаме овдека инсталирано, дигитализирано е целосно училиштето, од смарт табли постоење внатре до антибактериски подови, така што за мене како градоначалник императив е, и можете да ги видите во овие денови отворени кои што ги имавме низ средните училишта, колку е дигнат квалитетот на инфраструктурата во училиштата кои што ги имаме. Нема да престанеме да инвестираме, затоа што де факто инвестирајќи во средните училишта, ние како граѓани, како луѓе одговорни пред се, како институции инвестираме во иднината на нашиот град, во иднината на нашата држава и обезбедуваме што е можно поизвесна иднина и за младите генерации, што мислам дека е наша примарна обврска како институции. Благодарам.